И во вечни векови. Амин. Алелуја, алелуја, алелуја. Алелуја, алелуја, алелуја. Глубиною мудрости человеколюбност ја стројај, и полезною светло давај, и нејзине содеятелю, упокој, Господи, душу раба Твои. Традиционално секоја година на овој ден сме тука, за да ја одбележиме годишнината од смртта на македонскиот револуционер и деец, човек кој што е основач на Внатрешната македонска револуционерна организација, револуционер кој што се вградил во македонското револуционерно дело, спиритус мовенс на борбата на Македонците за ослободување и обединување. Значи, човек кој што со својот ангажман низ цела Македонија ја поттикнувал целото македонско население да се разбуди и да конечно, ете, се ослободи од османското ропство. Секоја година сме тука традиционално со ВМРО, ДПМНЕ, со граѓаните на Република Македонија, со сите структури, Унија на жени, Унија на ветерани, Патриотскиот институт. Гледате, тука има граѓани од цела Источна Македонија, дури и дел од Југоисточна Македонија. Значи, секоја година овој настан станува се помасовен и помасовен. Делото на Даме Груев не смее да се заборави, неговата жртва не смее да биде залудна и тие ќе останат да бидат како, ете, звезда водилка за сите нас. Денес сме овде, храбро и гордо стоиме пред бистата на херојот, револуционерот. Ние, неговите потомци, луѓето кои го носат неговиот завет, херојот за кој го славиме и величаме неговото име, Дамјан Груев. Ние сме тука да се поклониме и да оддадеме почит на плејадата македонски револуционери и илинденци, да оддадеме почит и на војводата Дамјан Груев, на човекот за кој Внатрешната македонска револуционерна организација му била длабоко насадена во срцето, создавајќи и живејќи за една единствена цел: слободна, самостојна и независна Македонија. Даме Груев е иницијаторот за основачката средба на Македонската револуционерна организација од 23 октомври 1893 година во Солун. Роден е на 19 јануари 1871 година во Смилево, а починал на 23 декември 1906 година по падините на врвот Петлец кај село Русиново под длабок снег и студ. Даме е икона на македонската историја, наш идол и човек со чиста душа и родолюбива мисла, кој ни остави силна порака дека Македонија нема цена, Македонија е идеал за кој многу животи се положени, земја во која многу крв е пролеано, земја во која храбро и херојски се гинело. Голема била жртвата за слободата на нашата земја Македонија. Груев бил револуционер кој едноставно живеел со неговата изрека: „Доста е, подобро ужасен крај, отколку ужас без крај.“ Или онаа другата мисла на Даме: „Слободата е големо нешто, таа бара многу жртви.“ Токму овие мисли на Дамјан Груев зборуваат за неговата саможртва и непокор кој го носел во себе. Аманетот кој го оставил се зборови искажани со мака и болка, а не со леснотија и убавина. Поминаа 116 години од трагичната смрт на овој голем македонски син. Тој ден, чесните селани од село Русиново, Го погребаа во дворот на селската црква заедно со своите соборци Атанас Карчев и Сандо Китанов во далечната 1906 година. И од овој ден историската трага на овие македонски херои остана запишана во историјата на Македонија. Дамјан Груев токму на врвот Петлец почина како и што живееше. Храбро, тврдокорно, со мислите и заветот за самостојна и слободна Македонија. Дозволете во овој момент да не ја заборавиме и првостепената улога на Гоце Делчев, кој не бил ништо поразличен од Даме, а ќе рече: дали може да има друго место за еден Македонец освен Македонија? Целта на денешниот настан да обележиме годишнина од смртта на војводата Даме Груев, кој за жал загинал тука, предаден во нашите краишта во Малешевијата, одејќи кон Смилево, и во негова чест да, еве, една панихида, да, еден спомен во чест на војводата. Значењето на Даме Груев како за овие простори, така и за Македонија е преголемо, преголемо, бидејќи тој е еден од основачите на Македонската револуционерна организација и ќе ни биде гордост, чест секогаш да го славиме неговото име. Ние тука посебно сакаме да ги почестиме гостите со тоа да видат дека сѐ уште овие соселани се на страната на доброто и иднината на македонските граѓани во оваа наша држава. Денеска ние сакаме да ги потсетиме дека Русиново не е случајно изберено и било место каде на некој начин целата македонска револуционерна, да речам, дипломатија во тоа време кореспондирала со село Русиново. Токму затоа и Даме Груев тука со своите атаци, со својот одбор, кој го пречекал и кој сакал да му даде добре дојде и да му дадат опрема за спремето на Илинденското востание, само за жал македонскиот синдром бил издаден од домашни издајници. Затоа ние сакаме да дадеме порака и да се поучиме и денеска да не бидеме издајници. И затоа даваме ја таа порака и сега одиме на неговиот спомен камен, каде он и не бил убиен, тие се сами убиени. Не сакале да бидат фатени и затоа се сами убиени. Толку имам да кажам и уште еднаш, повелете, посетете го нашето село, револуционерно Русиново. Јас сум Зоран Стојчев, доаѓам од Струмица. Инаку целта е да кажеме што рековте, да се прошетаме малку, да одиме до планините, до падините, на место каде е загинат Даме Груев. Наравно, како втора цел да кажеме, наравно, почитот на Даме Груев и на нашите револуционери од минатото. Така да спортот, прв пат идам, така да спортот и почитот ги ставам на едно, со исто значење практично, на едно исто ниво. Што да кажеме за значењето, во тешки времиња сме, бурни времиња, така да малку можеби од нас остануваме со идеите на старите личности, на нашите револуционери, на оние што ја почитуваат Македонија, на оние што го држат, се држат за името Македонија, за нашата националност и нашите македонски.